Добар ден, почитувани колеги советници, медиуми и јавност. Денес ја свикувам седницата за Комисија за мандатни прашања, избор и именувања на Советот на Општина Битола. Почитувани колеги, ви го предлагам денешниот дневен ред. Прва точка, решение за разрешување на член на Управен одбор на Комуналното јавно претпријатие Нискоградба Битола. Втора точка, решение за разрешување на член на Управен одбор на Јавната општинска установа Културно-информативен центар Битола. И трета точка, решение за именување членови на Локалниот совет за волонтерство на Општина Битола. Кој е за вака дневниот предложен ред? Три за. Прва точка, решение за разрешување на член на Управен одбор во Комуналното јавно претпријатие Нискоградба Битола. Значи, имаме барање од Горан Георгиевски за разрешување од Управниот одбор поради судир на интереси. Кој е за разрешување? Четири за. Ви благодарам. Втора точка, решение за разрешување на член на Управен одбор на Јавната општинска установа Културно-информативен центар Битола. На ден 8.11.2024 година донесе решение за разрешување на членот на Управен одбор, бидејќи членот Марија Шамовска Буџаковска е назначена за в.д. директор на Музичко училиште Битола. Од таа причина, бидејќи има судир на интереси, треба да биде разрешена. Кој е за? Четири за. Со тоа, бидејќи трета точка, ќе ги разгледуваме првин донесените апликации кои што се поднесени по однос на повикот за локално волонтерство, седницата ќе продолжи, комисијата ќе продолжи пред седница. Ви благодарам.